Од манастирот Свети Пантелеимон на 850 метри надморска височина до Раткова скала на 1250, над 100 планинари од цела Македонија по 11-ти пат му се приклучија на Петровденскиот марш во организација на ПСК Осогово, кој годинава за прв пат се одржа на оваа локација. За разлика од досегашната патека која беше во должина од 34 километри во двата правци и претежно се пешачеше по сонце, новата патека е нешто пократка, со должина од 22 километри и претежно низ букова и брестова шума, карактеристична за кочанскиот и пробиштипскиот дел од Осоговијата. На Раткова скала се искачија речиси сите планинари, а она што е за пофалба кај домаќинот е грижата за безбедноста на учесниците со јасно одбележаната патека, многуте водичи, поставените сајли за искачување и заштитните ленти. Раткова скала е дел од најголемата карпеста формација во Источна Македонија, која ја сочинуваат Раткова скала и уште три соседни карпи, а која е со висина од 300 до 400 метри и со ширина од над 1200 метри. Трите формации го градат западниот брег на Шталковичкиот кањон, повторно најголемиот кањон на истокот од земјава. Манастирот Свети Пантелеймон пак е изграден во 1863 и со своите два конаци, една црква и една трокорамна базилика е најголемиот манастир во општина Кочани. Токму атрактивноста на овие два локалитети беше главниот мотив ПСК Осогово од годинава да го пресели маршот на оваа патека.